Значи, аз съм Стефан Дончевски, се приявих на British Got Talent Show. Со мојот рап. Таму може па тот ке биде тежок. Ама сега нема никој сам си. Кој што го рапувам на повеќето јазици. Поздрав до Македонија, се гледаме во финалето, луѓе. They're coming from Macedonia, Volkovo. Okay, when you're ready, off you go. Everybody, please stand up. Here we go. Yeah. Сега тука ние, браче, влагаме и нема тука ние што да правиме. А вие, браке, падјате, падали, сакате флото. Па када го возам, знаеш дека мене не ми треба никак волам. Немам возачка и немам јас такви работи. Но види како мозок од сега, yeah. It's a very emotional, poignant audition, well done.